Здраво! Јас сум Билјана, наставник по македонски јазик и литература. А како и секој човек кој што стои пред непознатото, и јас така застанав пред овој предизвик со доза на страв и возбуда. IB те учи како да ја моделираш сликата на наставната единица, а како истата да ја поставиш во глобалниот контекст, покажувајќи дека се на овој свет е многу тесно поврзано, како да ги да бидат истакнати и употребени сите вештини на ученикот и секако рефлексиите на направеното. IB овозможува дружба со наставници од целиот свет, кои ги делат истите дилеми и проблеми како и ти, а низ разговорот споделувате решенија и совети, кои многу значат во целиот тој процес. Обштествената одговорност која промовира IB ги учи учениците како да бидат ангажирани во заедницата во која живеат, применувајќи ги своите способности за општото добро. Во секој случај, за мен едно незаборавно искуство, чувство на исполнетост, мотивираност и возбуда да го применам она што веќе го научив. И секако на крај најважното за мене е тоа што IB силно го поддржува и промовира мајчиниот јазик, што беше една причина плюс да се влюбам во оваа програма.